почитува ни гледачи, ја следите првата емисија на Македонско издание во новата 2014 година, во која се надеваме сите да имаме добро здравје, среќа и благодет. Денеска е 11. јануари и нашиот Божик, само што го прославивме во македонските православни цркви и во нашите домови. Јас сум Победа Пискачева, уредникот и водителот на ваша програма, која што ве информира и забавува секоја втора сабота во 12.30 часот попладне на Роджерс Телевизија 10.63.84 и во High Definition 540. Македонско издание е емисија која што ја следите повеќе од 15 години. И во наредната година оваа ваша програма ќе продолжи да влегува во вашите домови и да ви ја доближува татковината Македонија до вашите срца во Канада. Секако, вашата помош за обстојувањето на оваа емисија е многу значајна и затоа апелираме да ги рекламирате вашите бизнеси на ова ваша телевизиска програма која што влегува во 4 милиони предплатнички домови во Онтарио. Денешната емисија започнуваме со материјалот што го снимивме при неодамнешната посета на министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Поповски на Канада. Проследете дел од банкетот што беше организиран од управата на црквата Свети Климент, Организацијата Обединети Македонци, како и Конзулатот на Република Македонија во Торонто. Почитувани гледачи, имаме чест да разговараме со министерот за надворешни работи на Република Македонија, господинот Никола Поповски, кој што за прв пат е овде во Торонто, во нашата заедница. Прво, добро дојдовте. Добро венедо, ви благодарам. Вашиот говор овде до сите присутни беше навистина од срце. Се чувствувате како да сте дома и објаснивте зашто, кажете уште еднаш на сите наши гледачи овде 4 милиони. Зашто? Наистина пријатна атмосфера во многу работи, подсеќа и на Република Македонија и она што сме навикнати дома да го гледаме, мислам срдечни луѓе, луѓе кои навистина знаат да ги празнуваат, да го користат секој момент и постои на сите многу позитивна енергија. Од друг аспект и црквата и целата поставеност овдека подсеќаат на многу работи на што сме навикнале. Ние знаеме дека овде сте дојдени службено и дека ќе се видите со многу дипломати и политичари од канадскиот гавермент. Кажете целта на овие посети? Тука сум во пред се во официјална посета, бидејќи имам средба со мојот колега, канадскиот министер за надворешни работи, потоа ќе учествувам на конференција во Халифакс и во меѓувреме се разбира дека ќе искористам што е можно повеќе од времето да имам средби со македонската заедница тука во Канада. Спомнавте дека Канада е една од пријателски настроените земји према нашата република. Ние имаме многу земји кои што секако беа први во признавањето на нашето уставно име. Докаде се сите други преговори кои што се случуваат со нашиот јужен сосед? Во однос на Канада би го истакнал фактот дека Канада е навистина еден од најсилните поддржувачи на Република Македонија, покрај тоа што го користи уставното име, не признава онакви какви што сме, како македонци, како македонски јазик, е и силен поддржувач на фактот дека Македонија треба час поскоро да биде дел од НАТО, а принципиелно не поддржува и за зачленувањето во Европската Унија. На тој пат, веќе одамна имаме исполнето критериумите кои ни се потребни за членство во НАТО од 2008 и за ток на преговорите од 2009 година. За жал, се уште немаме видено некакво придвижување, бидејќи се уште сме блокирани од познатата причина, односно јужниот сосед кој се спротиставува на овие одлуки. За нас е најзначајно да ги остваруваме критериумите кои се потребни, да бидеме упорни на тој пат и мислам дека ќе успееме. Секако дека зад кулисно се работат многу работи во однос на правно регулирање на сите тие пречки што ни се направени во однос на признавањето на нашето име и како понатаму нашата држава ќе ги надвладее сите тие оспорувања кои што постојат.
Па, за нас е најрелевантно не она што се гради како перцепција надвор врз основа на желбите на еден или на друг кој не е блокирал, туку кои се ставовите или оценките на најрелевантните тела. Од тој аспект пресудата на Меѓународниот суд на правдата во Хаг од 2011 година е најрелевантниот знак, односно фактот дека има оценето однесувањето го има оценето однесувањето на Република Грција како нелегално и прекршување на меѓународно правно превземените обврски. Од друга страна ја отфрла било која причина како оправдување која беше изнесена од страна на Република Грција, така што после таа пресуда работите се многу јасни. Имаме една земја која е договорна страна, која ги има прекршено своите обврски, имаме друга страна, тоа е Република Македонија, која секогаш уредно ги исполнувала своите обврски и ги има исполнето сите критериуми за почеток понатаму. Во овој свет не секогаш правото може лесно да се реализира, но за нас е значено сите оние земји кои држат до почитување на меѓународното право да бидат погласни и да испратат јасни сигнали дека е неодржливо блокирањето на Република Македонија. Мислам дека на тој начин веќе кај определена кај определен број на земји членки на НАТО и на ЕУ е јасно дека е неодржливо толерирањето на земја која не го почитува меѓународното право. Господине Поповски, ви благодарам многу за ова кратко интервју и добро дојдени сте секогаш во оваа комора, како што рековте, се чувствувате како дома и секако ја почувствувавте и поддршката према владеечката партија и нашата влада во нашата земја од страна на сите наши овие македонци овде. Ви благодарам на поканата, чест ми беше. Минатата година беше одбележена 100-та годишница од Букурешкиот договор, кога за жал Македонија беше распарчена. По тој повод се одржаа голем број на настани на кои уште еднаш се подсетивме за неправдата што и беше направена на нашата земја. Австралискиот комитет за човекови права во Мелбурн беше една од организациите кои одржа конференции одбележувајќи го овој трагичен настан. Во продолжение да проследиме што забележа нашата камера од оваа конференција што се одржа од 4. до 7. септември минатата година во Мелбурн, Австралија. Почитувани гледачи, разговараме со господинот Крис Попов од Мелбурн, познат активист овде во македонската заедница за многу-многу години, присутен на оваа значена конференција. Само што го слушнавте излагањето на професорот Андрю Ресус од Торонто во врска со 100 години од Букурешкиот договор и поделбата на Македонија. Вашите импресии за неговото излагање? Ами, прво би сакал да ги поздравам сите пријатели, роднини во Торонто, Канада, каде што имам престојувано два пати последните години. Во врска со излагањето на професор Ресус, тој е светски познат историчар. Имам прочитано многу од неговите трудови, книги, реферати и мислам овој пат исто така тој настапи со конкретни информации за балканските војни, за поделбата на Македонија. Историски ги изложе причините за поделбата на Македонија, вклучувајќи ги интересите на големите сили во Европа во тоа време. И мене ми оставе голем впечаток и мислам тој придонесе многу за успехот на оваа конференција и ќе продолжува да придонесува успешно да тече конференцијата. Уште едно прашање. Вие сте член на комитетот Australian Macedonian Human Rights Committee за повеќе години. Кажете ни до сега, што се е направено? Знаеме дека многу тешко работите во врска со остварувањето на човековите права на македонците на секаден и светот, а особено овде во Австралија. Значи, горливото прашање што се уште го имаме е признавањето на Македонија од страна на Австралија. Што до сега е направено и што понатаму се прави? Да, како што рековте, јас сум член на управата, на Управниот совет на Австралијско-Македонскиот комитет за човекови права. Ние постоиме веќе 30 години,
ova godina slavime 30 godini postojenje. Celo to vreme se borime za ostvarivanje na pravata na Makedoncite, ne samo vo Makedonija, vo delovite na Makedonija koji se sega vo granicite na Bugarija i Grcija, Albanija, tuku i za ostvarivanje na pravata na Makedoncite ovde vo Австралија. Како што спомнавте, најгорливо прашање е признавањето на Република Македонија од страна на Австралија. Во тој поглед, ние последните, би рекол, посебно 10-15 години сме во постојан контакт со властите во Австралија. Ги изложуваме нашите аргументи за признавање на Македонија од страна на Австралија под уставното име. Нажалост, немаме постигнато успех, поради, главно поради влијанието на бројната грчка заедница во оваа држава, но ние ќе продолжуваме да изложиме нашите аргументи пред австралијските власти за признавање на Република Македонија како Република Македонија и нема да престанеме се додека не ја постигнеме таа цел. И би сакал да ги замолам гледачите да не помагат за да ја остваруваме таа цел. Леринското оро е настан што традиционално го организира Леринското друштво од Торонто, на кој што присуствуваат голем број на македонци. Во продолжени проследете дел од овој весел настан, кој што се одржа на 16. ноември минатата година. На 16. ноември минатата година во една од салите на Црквата Свети Климент Охридски се одржа и донаторската вечер, организирана од Обединетата Македонска диаспора. На оваа вечер присуствуваа основачите на организацијата Обединетата Македонска диаспора, како и некои од донаторите од Торонто и околината. И
И во денешната емисија имаме неколку информации. За сите ваши прослави и одбележувања користите ги банкет салите во црквата Свети Климент Охридски во Торонто. За информации и резервации јавете се на 416-421-7451. Канадското македонско место во Торонто е пензионерски дом кој ви обезбедува угодно и хармонично живење. За повеќе информации побарајте ја Златка на 416-755-9231. За професионално и поволно дизајнирање на вебсајтови побарајте ги TJ Hosting на 647-547-3061. И секако читајте македонски вести сега и со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. За доверливо, професионално и практично пополнување на вашите такси, јавете се на Flint Tax Income Tax Сервиси на 416-302-5433 и побарајте го Вецко. За чистење на вашите деписи, јавете се на Мери на 416-564-6223. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 416-503-2285. Ние ќе ви помогнеме да го одберете најповолното и најдоброто осигурување за вас. По повод празникот Свети Атанас, Селското друштво Грешница од Торонто приредува банкет во сабота на 25 јануари 2014 година во банкетната сала на црквата Свети Климент Охридски со почеток во 7 часот на вечер. Оваа традиционална вечер и овој пат ќе биде со богата трпеза и добра македонска музика. За повеќе информации и резервации јавете се што поскоро кај Владе Димитриевски на 416-497-6597 или кај Владе Макревски на 1905-430-1425. Дојдете сите, ве очекуваме, е пораката на Друштвото Граешница. Во денешната емисија имаме и честитка за Стара Нова година, односно Василица. Лилја и Васко Рисковски, собствениците на фирмата Васко Инжиниеринг, и ја честитаат Старата Нова година и Василица на сите македонци каде и да се околу светот. Исто така, на Васко Рисковски од македонско издание му пожелуваме среќен роден ден и имен ден, многу здравје и радост во годината што следува. А сега во продолжение проследете го прес-релизот од Macedonian Human Rights International од председателот Бил Николов, објавено на 19. ноември минатата година, насловено Обединетите нации, ширење лицемерие ни светот. Генералното собрание на Обединетите нации сигурно ја разбира иронијата во неодамнешниот избор на од нив именуваната во наводници поранешна Југословенска република Македонија за членка на Советот за човекови права на Обединетите нации за периодот 2014-2016 година. Со изборот на Македонија, Советот за човекови права на Обединетите нации добива земја членка што не е во можност да го одбрани своето основно човеково право, право на самоопределба, продолжувајќи со смешните преговори за името спонзорирани од Обединетите нации. Како член на Советот за човекови права на Обединетите нации, од Македонија се очекува да помогне во, наводници, зајакнување на промовирањето и заштитата на човековите права во целиот свет. Затворени наводници, додека истовремено многу земји и членки на Обединетите нации вршат силен притисок врз Македонија да стави крај на така наречениот во наводници спор за името со Грција и да го смени своето име. Изобилство на хипокризија. Во однос на овој проблем, Обединетите нации создадоа хаос откако Македонија прогласи независност во 1991 година. Подлегнувајќи на притисокот од Грција, Обединетите нации овозможи влез на Македонија во оваа организација само доколку го смени своето знаме и доколку ја прифати така наречената привремена референца во наводници и бивша Југословенска република Македонија. Иако ова решение требаше наводно да се користи само во рамките на ООН,
Истото по инерција беше прифатено во речи си секоја друга меѓународна организација. Образложението беше дека секој договор во ООН има приоритет. Меѓународниот олимписки комитет, например, македонските спортисти во дефилејата ги става да маршираат помеѓу Финска и Франција. Позади табла со називот ФИРОМ, поранешна Југословенска република Македонија, и мафтајки со извитоперени верзии на македонското знаме, за да не се навредела Грција, земјата која се обидува да ја избрише Македонија од мапата. Нелогично е да се мисли дека македонските спортисти мечтаеле еден ден да одат на отварање на олимписките церемонии под буквата Ф и да ја представуваат земјата ФИРОМ. Кој сега прави поголем греф? Дали се тоа Обединетите нации и нејзините земји членки од Европската унија поради притисокот врз Македонија да го промени своето име, иако огромното мнозинство од нив, вклучувајќи и 4 од 5 постојани членки на Советот за безбедност во Обединетите нации, ја имаат признаено Македонија ословувајќи ја со вистинското уставно име? Или поголем греф прави самата Македонија која што прифаќа да преговара за своето име? Здравиот разум вели дека една од главните причини што Западот од Македонија бара да се согласи на унаводници компромис и да го промени своето име е токму поради тоа што прифаќа да проложи да преговара. Самото учество на Македонија во преговорите покажува дека таа е подготвена за компромис. Ке беше многу подобро доколку Македонија досега преземеше офанзива во спорот за името, наместо да прифати постојано да се брани од глупите тврдења на Грција. Распространет е аргументот дека Македонија сака да се однесува дипломатски, додворувајќи му се на Западот. Па, има ли друга држава која што е подготвена да преговара за своето име како основа на толку ксенофобична глупост? Грција тврди дека приговара за името на Македонија, бидејќи би настанала во наводници забуна меѓу Република Македонија и грчката провинција Македонија, во заграда која Грција ја анектираше по поделбата на Македонија во 1913 година, затворена заграда. Ако е ова така, тогаш и белгиската провинција Луксембург би побарала Луксембург да го смени името, а и Джорджија, сојузна држава во Соединетите Американски држави, би објавила војна на државата Грузија. Поранешниот грчки премиер Константин Мицотакис призна во 1995 година дека Грција го иницираше во наводници спорот за името како изговор за да се продолжи со негирањето на обстојување на државата и со прогонството на големото македонско малцинство и македонскиот народ како целина. Тој квази аргумент одеше напоредно со тврдењето дека Македонија се обидува да го узурпира името што и припаѓа во наводници на грчката историја. Иронично е тоа што Грција сега тврди дека во наводници Македонија е грчка. Иако не беше пред 1988 година кога Грција свати дека независноста на Република Македонија станува неизбежна и ја преименува провинцијата Северна Грција во наводници Македонија. Пред тоа политиката на Грција беше дека Македонија не постои. Наместо и натаму да трошат време во обидот да посредува за решение на нерешливиот проблем, Обединетите нации, како и актуелниот посредник на Обединетите нации за спорот со името Метју Нимиц, треба да се прифати сугестијата на првиот посредник на Обединетите нации, Робин О'Нил, и да се прекинат преговорите за името. Според господинот О'Нил, во наводници, Македонија не смее и нема да го смени името со цел да се смири Грција. Доколку Македонија подлегне на притисоците и го промени своето име, таквиот развој на настаните само ќе им даде повеќе сила и аргументи на Грција, додека не ја оствари својата крајна цел, Македонија да исчезне од мапата, затворени наводници. Се разбира, Македонија не треба да седи и да чека Обединетите нации да преземат акција. Таа мора да ги следи самопрогласените идеали на
обинети нации и веднаш да се повлече од бесмислените преговори за името. Завршува Бил Николов, председателот на Македонското меѓународно движење за човекови права. Ете, почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за ова 325-та емисија на Македонско издание, прва во оваа година. Оваа емисија можете да следите и на интернет на MacedonianEdition.TV. До 25 јануари 2014 година, кога повторно ќе се видиме, ви благодарам за вашето ценето внимание, пријатно и довидување. Nina.